Муралот со маестро Александар Џамбазов го краси Дебар мало. Диригентот и текстописец Александар Џамбазов доби мурал во центарот на Скопје. Македонскиот доаен е воедно и еден од креаторите на најпознатиот детски фестивал Златно Славејче. Поречиси две години од неговата смрт, тој со неговите славејчиња го краси ѕидот на една од зградите на улицата Орце Николов во Дебар маало. Муралот е дело на уметниците Драган Китановски и Маријан Димик. Од општина Центар додаваат дека на 25 јануари наредната година ќе биде организиран настан со учество на познати македонски уметници и членовите на хорот Златно Славејче. На територија на општината има поставено, односно нацртано повеќе мурали, каде што ги чествува нашите великани во општеството, почнувајќи од општината и значајни ликови од градот. Ова е последен мурал на доаенот Александар Џамбазов по повод и 53 години од фестивалот Златно Славејче, на кој истиот е и основач. Идејата беше и по повод да го испочитуваме и доаенот и великанот на македонската музика, нашиот диригент и композитор Џамбазов, но воедно и да дадеме почит на фестивалот Златно Славејче. Дополнително планираме во месец јануар, на 25 јануар, да ја одбележиме и двегодишнината од смртта на великанот Александар Џамбазов, во кое што ќе бидат вклучени дел од златните славејчиња. Поставувањето на муралот е оценет со позитивни реакции од граѓаните. Велат, Џамбазов е човек кој придонесе за македонската култура, музика. Тој го заслужува ова, но и многу повеќе. Нема кој не ги знае хитовите напишани од него, Љубов и Мотор, Да си има фиќо. Автор на сценска и филмска музика, детски песни, дел од класичната музика, хорски песни, но и на голем број популарни мелодии. Музиката на маестро Александар Џамбазов е богата, разновидна, мелодична, топла и весела, каков што беше тој. Не би знаел да кажам дали е добро. Не. Уште не сме спремни за тоа. Ова е баш е убав момент што е направен. Ми се допаѓа. Реално, зошто да не? Можат слободно да земат пример од општина Центар и да си продолжат по нивните општини. Па убаво е, не е лошо. Ми се свиѓа, убаво. Нормално на општината и на градот и на туристи што доаѓаат на Боемска. Се разбира, поддршка за лични уметници. Па све е комплет така, малце, не е само шкатаници да бидат и тоа е. Во секој случај, значи, навистина вакви мурали, доколку, нели, дозволат станарите, секогаш се добредојдени за сите возрасти. Многу убаво се чувствуваме кога гледаме шаренило. Маестро Џамбазов има богат творечки опус, но во сеќавањата најмногу се врзува за фестивалот на детски песни, првото сценско искуство на десетици поранешни и актуелни македонски пејачи. За својата работа доби над 40 награди и признанија, меѓу кои и државната 11 октомври и наградата на град Скопје 13 ноември.